Јас се наоѓам пред среќното продажно место во Капитол Мол и во овој миг сакам да ве запознаам со новите среќни добитници на електричен мотор од нашиот Инстант Лос Урбан Стел. До мене е Мартин од Скопје, кој што веќе наполни 18 години на 13 ноември, така? Да, да, да. Честитки за тебе. Фала многу. Дали некогаш, ете, си имал прилика да возиш електричен мотор? Не, не, не. А дали си играч на нашите инстанти? Па да, така чат пати играм, ама сега од баба и дедо за мој 18-ти роден ден ми земаа две грепки, на едната добив 2000, на едната електрично моторче. Да. И какво е чувството? Неописливо, супер. Чекај, каде ги гребеше тие инстантите? Ги гребеше дома, значи овие инстанти ги доби на подарок. Да, да, да. Каде ги гребеше? Ги гребев у кафана. Со другари? Не, не, со моите, фамилиарно, сите. Што ти кажа твојата мајка? Ништо, се израдува, не очекуваше. Така. Отидовте вие до продажното место да проверите дали навистина сте добитници на оваа премија? Да, и ми рекоа да. Каде отидовте, од каде е купен лозот? Лозот е купен од трафиката кај Окта, кај Карпош 3. И отидов да проверам у Сити Мол, ми кажаа дека е добитно. Каква беше реакцијата на мајка ти, на татко ти? Се чудеа, честито моторче за 18-ти роден ден, таман се. Баш роденденски подарок. Што ти кажаа твоите другари? Се шокира, не очекуваа. Дали тие, еве, играат, откако дознаа дека си добитник на оваа премија, дали тие почнаа да гребат инстанти? Да, почнаа да гребат, да. Па добро, се надеваме дека, ете, и среќата на нив ќе им се насмее. Да, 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 дај Боже. Фала ти, Мартин. А сега ќе поразговарам со една прекрасна млада дама, која исто така е од Скопје. Честитки за оваа освоена премија. Какво е чувството да се освои премија на Инстант Лос? Возбудено. Каде го купивте лозот и со кого најпрво ја споделивте среќата? Во Сити Мол го купив и со сестра ми, и со мајка ми, и татко ми. Што ви кажа тие, што ви кажа вашите најблиски? Не ми верува. Не. А кога ви потврдија дека сте добитник на премија, каква беше реакцијата? Возбудлива. А ти честитам од срце. Која е твојата порака до сите оние кои што гребат и сакаат да станат добитник на една ваква премија? Да гребат многу. И да се надеваат. Да. Те испраќаме од ова наше среќно продажно место со нов електричен мотор, главната премија од Инстант Лозот Урбан Стил. Чао. А третиот среќен добитник на електричен мотор од Инстант Лозот Урбан Стил е Селман од Струга. Честитки за вас. Благодарам. А кажете ми, колку лоза купивте дента кога дознавте, ете, дека сте добитник на една ваква премија? Па детето ми дојде во Струга и зел две жепки, едната е изгребел на 50 дена, и зел следна жепка, му паднала скутер. Каква беше реакцијата кога дознавте дека сте добитник на премија? Ми најави таа од агенцијата, ми рече: „Детето ваше ви е добитник на скутер.“ Аха, значи веќе таму било изгребан лозот. Да. И вам ви се веруваше или не? Не, бев изненаден така. Која е вашата порака до сите оние останати кои што гребат и играат? Нека играат и нека бидат среќни сите како ми и другите следните. Ви благодарам многу, да се видиме за некоја следна голема премија од игрите на среќа на Државна лотарија. На сите ви благодарам. Фала многу.